како загревање за вечерашниот слем, на почеток оди збирката Шејкер по подот и Снежана Стојчевска. Еден аплауз. Снежана Стојчевска е родена во Скопје, 4 години работи во продукцијата, класата како секретар на продукција, својата поезија ја објавува во блогот snежinobela.blog.mk. Ова кабли веко намерно за да се супнам. Да падиш мама. Го љубам. Толку многу го љубам, што просто не знам што ќе се прави со сета таа љубов. Ќе морам да му кажам. Ќе морам да се разголам пред него. Тој ќе се исплаши од искреноста и ќе побегне во спротивната насока. А јас ќе останам да тагувам и да плачам. Ќе плачам, дури и кога налег се смеам. Цеца би ми рекла, будалче, ти пак со искреноста и после плач. Ладно кафе биди, само така ќе те сака. Кате би ми рекла, не се разголувај сосам. Мажите сакаат мистерија, игри, љубовта. Љубовта е меѓу татара. Аница пак би ми рекла, многу си убава Снежа, а плюс тоа е слаба. Кај е тој за тебе? Кај е за тебе поет? Зар не гледаш? Две планини не може да си ги видат врвовите. Остави. За тебе е некој и потоа би кажала многу други работи. Сочни, како праски на крајот на летото. Одиме од бар до бар да згаснеме жегата, пустините во срцата. Барајќи малку надеж. За џабе. Џабе. Можеш да имаш се од мене. Или ништо немаш. Или. Невидливи окови околу зглобовите си ставив, кога ми реча, слободна си, замени, како да знаеш, јас немам каде да одам, се вртам во истиот магетски круг. Секоја година, нов год на срцето. И така со векови, се додека еден ден не научив. Љубовта мириса на темја. Благодарам. Можем да предпоставам како ќе изгледа 4 девојки, 4 русалки да ја отворат оваа манифестација, а сега не можам да сгрешам. Последната, но не и Катерина Батаклиева, стрелец во хороскоп. Има ветер во џебови и дарба да ја мачи среќата. Сака да вози брзо, да зборува за слободата, да се лигави на тажни песни. Секоја ној талка низ облаците, барајќи го патот од ничтожното до бесконечното. Наутро се спушта на земјата заради Бисера, Емил и Денис. Еден голем аплауз. Извежбан жонглер со неостварена амбиција да стане поет. Се смеам на вицови со Чак Норис, плачам на тажни филмови, играм пред огледало кога сум сама дома и пцујам корумпирани попови и лажни патриоти. Постојат луѓе кои ме доведуваат до состојба на рамнодушност, знаете. А мене од тоа чувство ми се повреќа.
Парови кои одамна не се држат за рака, се бакнуваат само на железничка и се дупат од обврска, тие ти диктираат морални закони. Раштиман хород, морања, требања, дозволувања, забранувања. Те убедуваат дека постоиш за нивни кеф, дека возбудата е недолична. И ти веруваш. И дишеш поспоро. И потешко. Среќата денес е обврска. Извежбан бонтон пред другите. Издеформиран одраз врз совршено светнат цептер. Не умеам да сум една од нив. Не сакам. Не така. Смислата на животот, апсолутната смиреност, безусловната љубов. Совршениот оргазм, дефинирање на среќата, целта и безцелноста. Тоа е мојот филм. Да се разбереме. Јас не мислам дека нашата реалност е сурова. И за да си суров треба да имаш мадења. Таа едноставно е кичаста, како пластично цвеќе во навредлива имитација од кинески порцелан. Искреноста е страшна работа, знаете. Луѓето се плашат од неа како што се плашат од голотијата. Во немој да ја конзумираат, ја осудуваат. Па куртоазијата ја нарекуваат воспитано однесување, а искреноста дрскост. А тоа е срамотно различно. Како што е различно трчање боса по дожд од пушење цигара на пауза пред јавна институција. Што е тоа ако не страв? Што е ако не конформизам? Зошто инаку суетниот би извикувал зло е суетата? И зошто би аплаудирале кога и прави скулптури на глупоста? Нели, прости им, не знаат што прават. Абе, прости им, ама појма немаат. Дека дефиницијата за патриотизам започнува со зборот љубов. Дека никаде во неа не стои задолжително јадење гомна. Дека давање е збор различен од грабање, а среќата никогаш не била имање. Дека е штета и зло глупоста да се римува со гордост национална. Дека човекот не е баш секогаш врв на еволутивната скала, дека Дарвин бил глупав 100%. Дека Добрила кога пее, тоа боли. А ранливоста е чист благослов. Дека секоја душа има мирис и ритам, кој е еднаков на бројот на искрени насмевки во единица невреме. Дека животот ти е утнат ако куќата ти е чиста, дека можеш да имаш или се, или себе. Далеку сме едни од други, 1000 емотивни години. Знаете ли зошто цело мое детство ги испокршив колената трчајќи ви во преградка? Зошто знаев, нас овој свет не може да не сака. Ајде да речам, што ке ми е. Ама ми треба. Ми треба. Не ми го уништувајте општеството. Јас имам деца. Колко е сега? Вака треба да починило. Толку е сега. 25,7.
Александар Станојков од Штип почнал да пишува поради жените. Потоа се отпусти срам. Не знаел што да им рече, па пишувал и пак не знаел што да им рече. Готи масира, игра танго, веќе не сака да се опива како порано. Пошто денес е веќе ноќ на младоста, ќе кажеме една реакција за еден спир. Спир на министерин. Драги наш Спиро, ти рече што рече и се беше на место освен тоа што не е. Според тебе сме винови што не се работи, сме мрзи што чекаме да ни падне од небо и имаш право, не можеме ние со тебе. Одев на предавање оние утре кога ти по улици акаше, имам диплома, но не и работа по струка, ако тоа нешто ти значи. Признай ми само мене, на кој тротуар се наоѓа ресор. За првиот што ќе најде, како ќе се наоѓа, што требало да го вратиш. Сум барал работа, што и да е, и тоа што си рекол не е ништо ново. Спиро, ти немаш пронајдена топла вода, така да си знаеш. Параспорите како тебе, таквите како мене, и плаќаат и хранат, и затоа имај малку почит, внимавај на кого лаеш. Ми рекли дека сум премногу образован за на бензинска пумпа, ме викале на разговори за работа, па рекле ќе се јават и никогаш не се јавиле. Ме кандисувале вака или онака да влезам во партија, земи книжка и се ќе се среди, ќе се вработиш по струка, вака ништо не ти вреди, џабе диплома, џабе се. Е поебат до блестите патриотските песни и кратковидоста на генерации некадарни кадри како тебе. Драги Спиро, јас знам и верувам како од дното на душата ми завидуваш. Ти не ќеш да си ти. Ти не беше роден да носиш костуми, да ладиш муда по канцеларии и пред јавност да се го бираш думајќи големи думи. Сигурно те тишти исто како и мене кога гледаш со какви шушуми ги нишате врата во работно време. А кој те прашува тебе, кој ме прашува мене? Ти ме завидуваш. Твојата старост од 30 години би ја трампал за мојата младост од речи си 31. На моје место ти би помествал плани, ама цврт Спиро, не ти држи газот. Пуста старост, пуста старост. А уште немаш ни докторат. И сигурно колегите министрите заебаваат како ти да не можеш, може еден латас. Цела твоја коалиција труби како сме немале амбиција. За вас спорно што немаме, да имавме, ќе ве немаше. Зашто во земјата на чудата, со вечно едно време, за твоето мрсомудење ќе добиеш пофалба и награда. Во нормална држава ќе можеш сам да си дадеш отказ од кој ќе си извинуваш. Тука ости. Наша е вината што не се оправа земјата што ја водите. Се што беше саглам, виде колку е часот. Се што беше лекара, не е од СОИ партија, фати џадена кај Германија и веќе нема кој да ве лечи. Драги мој Спиро, сваќам дека кризираш, тоа на сите ни е јасно или веќе немаш или си крикнал погрешни апчиња. Може кај ти по улици си упанал во џаначка Атлантида, оној митски кафич каде клавите трога во пијачката и трипаш. Ще трае и трае. Ти не живеш во реалноста, о, Спиро наш. Не пребираш поевтино во продавници, не претураш од шупло во празно, не преживаш од платен надничар, не црнчиш по најмалку 8 часа дневно, без недела, без празник, само за храна и сметки. Изгледа не те мелеле трети смени во трафика или производство. Сите црно и бело. Црно и бело, модела. Спиро, ти немаш пронајдена топла вода. Така да си знаеш. Параспорите, како тебе, таквите како мене, ги плаќат и хранат. И за тоа имај малку почит. Пази на кого лаеш.